сега овој понеделник, во 16 часот закажав седница на Советот за безбедност, на која освен стандардниот состав, кој го знаете, го повикав и министерот за здравство да даде извештај, да даде отчет за тоа што е до сега преземено и кои се нивните предвидувања како надлежна или прво надлежна институција за оваа епидемија. И го повикав да дојде и началникот на генерал штаб на армијата, затоа што, ако не дај Боже затреба, ако се влошува состојбата, армијата има што да понуди во делот на своите капацитети и во делот на војничките стационари. Кои други опции во моментот ни стојат на располагање? Прво, можен е ангажман на армиските единици вон кризна состојба и без да имате кризна состојба. Вие знаете дека ние имаме кризна состојба на северната и јужната граница, еве неколку години поред. За оние кои тоа не го знаат, да подсетам, кризна состојба се прогласува на предлог на влада до 30 дена, надвор тоа собранието може да продолжи. Ние неодамна ја продолживме таа кризна состојба на северна и јужна граница во врска со мигрантската криза или потенцијалите тамо нешто брзо да